Бисер. Чинам, болката добро ми стои. Добро се носам со неа. Ликот ми го измена, телото исто така. Умот гори од едните исти мисли и не може да ги преброди. Да, добро ми стои оваа болка, но јас не сакам затвореник да бидам. Не сакам да сум затворена школка. Сакам како неа Бисер да станам, секојдневно да светам со неговиот скапоцен сјај, повреден од злато и дијамант. Знаете ли зошто е толку вреден? Знаете ли дека бисерот е залечена рана? Знаете ли дека нема да се роди ако прво болка не осети? Знаете ли, школката нема да направи бисер ако не е повредена? Доволно е едно зрно песок да навлезе во неа, душата да ја повреди, а седефот со своји слоеви да ја заштити. Тој непријател, тоа зрнце песок, неколку пати да го покрие, за потоа од него бисер да настане, исто како мојата болка, затворена во мене како школка. Така сакам и јас да бидам, седефаст бисер, а не болка, која добро ми стои и ја носам. Но го чекам нејзиниот производ. Доволно време помина за да изроди бисер од неа. Јанза. Јанза однатре душата ми ја јаде. Како мирна вода карпа што рони, така јанзата нечуњо, низ ходниците на душата диви, кошава не е равна. Студена е, крвта ми ја леди, како во месец јануари. Ни срцето не може мирно да седи, силно како тапан бие, да се чуе тамо до кој знае каде. Не можам да го лажам, знае, чувствува тегоба, преполовено е, што од болка, што од копнеш, што од јанза, како забодено отровно копје. Не дава да се помрднам напред, нити назад да се вратам во сигурното прибежиште, во топлиот дом од прегратки, нежност, подкрепа, љубов. Животот ме казна, топлиот дом ми го забрана, како да не беше тоа доволно, ме рана, десната рака ми ја одзема, останав сама. Како можев да знам дека јанзата за даголот ме чекала? Љубоморна на мојата среќа, решила душата да ми ја зема, да е нејзина својна, да диктира, да господари со неа. Пуста јанза душата ми ја јаде, испуштам силни воздишки, не баре нечуњно че ја исврлам, но таа не се предава, среќата ја зграбила, не ја дава, а кутро мое срце, иако скршено, не престанува да бие. Решено таа проклета јанза да ја добие. Една рака зборови. Една рака зборови се премалку да го опишат животот на еден човек и една жена. Една рака зборови, иако стуткани да нема меѓу нив шуплини, се премалку да ја опишат љубовта на еден човек и една жена, голема и цврста, неразорна, од година во година се посилна, везена со срмен конец за силска носија, традиционален, редок и скапоцен, како непрусен дијамант вреден, светлосен. Една рака зборови се премалку да ја опишат љубовната хармонија на тој човек и таа жена, како сложна филхармонија со различни инструменти, а една песна весела разиграна. Само на некои делови тажна, но сепак така убаво склопена во таа една целина. И траеше таа љубов долго, со успони и падови, но челична, со една рака зборови не се опишува. Треба да се напише роман во 2 тома, романтичен, како животот заеднички на тој човек и таа жена. Беше една љубов голема, растеше година за година, за во староста да биде најубава, вреди да се споменува, како поука за идните поколенија, а за да се опише, малку се изборови 2 раце. Само да знаеш. Се менуваат денот и ноќта, минуваат години, а јас уште секоја ноќ се молам во новиот ден да се појавиш. Само да знаеш колку многу те сакам, че слезеш од небото повторно во моето крило. Само да знаеш колку сум тажна без тебе, солзи исплакав да наполнам океани и не се покајав, само сакам да знаеш, можеше поинаку да биде, а се смени таа летна ноќ,
полна со звезди, кога посака и ти звезда да бидеш и во тоа море да потонеш. Само да знаеш, од тој ден колку сум тажна, каква болка срцето ми го погоди. Само да знаеш, не сум веќе она истата, полна со среќа, без да знам дека зад вратата смртта те чека. Само да знаеш колку ми недостигаш, да знаеш, исто е како првиот пат, кога душата ти ја подарив, кога телото ти го предадов, твое да биде за секогаш. Само да знаеш, сакам пак така да биде, да ме имаш во преградки, да се топам од твоите воздишки. Само да знаеш колку срцево ме боли, немаше да ме оставиш. Само да знаеш, минуваат години, а мене се уште погледот твој од сликата ме боли и мислам че се сожалиш нов пресврт да направиш. Да знаеш, душо моја, само да можеше да знаеш, срцето го оставив таа ноќ на белата постела да живее. Само да знаеш, се уште не знам што се случи, се уште чекам нешто да се смени, се уште чекам тагата да ја претрчам, се уште чекам разврска. Би сакала сега да си тука, заедно да седиме на тераса, да пиеме кафе и лимонада, од трендафил, домашна, јас што ја правев кога ти ќе набереше трендафили, и целиот среќен ќе речеше да си направиме сок за растворање, цело лето да се освежуваме. Би сакала сега да си тука, заедно да седиме и гледаме фудбал на телевизија, да навиваме за нашата екипа, помалку и да се нервираме, ако резултатот не ни е померка. Би сакала сега да си тука, да ме фатиш рака под рака, да ме носиш на прошетка покрај реката и езерото, да ги гледаме снегарите и раскошните лебеди, да се напиеме кафе со мирис на водените ароми. Би сакала сега да си тука, како некогаш, нежно да ме прегрнуваш, онака, без повод и причина, да се спојат душите во една, две тела да бидат една целина, а нашата љубов вечна. Дали некој ја знае формулата за да ми се оствари желбата? Копнеш без надеж. Многу време помина откако тебе те нема. Спијам сама во постела, покриена со јорган од копнеш. Се уште чекам раката твоја да ме погали, да ме земе во своји преградки, безгрижна да заспијам, како бебенце да се наспијам, да се разбудам весела, полна со енергија, со нови надежи и идеи, да бидам водилка твоја. Чекам, се уште чекам, капки од љубовта твоја, како капки од поминат дожд, од олукот што капат. Чекам двете раце да ги наполнам. Не знам ни сама што очекувам. Дождот одамна престанал, облаци нема, се разведрило, а јас упорно чекам под олукот. Каква е оваа надеж? Каков е овој олук без вода? Кога ли повторно ќе заврне? Каков е овој копнеш без надеж? Чебе. Знаеш ли дека спијам со твоето омилено чебе? Морам да признам, омилено ми е и мене, ама криев од тебе, да не ти го расипам задоволството, кога се покриваше со него. Каква рутина си имаше, а и како можев да ти ја расипам? Не можев и не сакав. Те гледав како среќен го гушкаш тоа карирано чебе, повеќе на црвено со тегет и жолти риги. Че дремнеше попладне небаре гледаш телевизија, а јас ќе те покриев. Че речеше немој, не ме покривај. Мора, ти велев, не се лежи така непокријан, не чини. Че го гушнеше чебето и сладко че дремнеше, а кога че станеше го диплеше и го ставаше под перничето за наредниот ден. Често го носев во спалната соба, таму му беше местото, а ти че ми речеше, зошто го зеде чебето? Ах, тоа чебе убаво карирано, колку само болки ми задава, а пак и пак спијам со него, се покривам и преку главата, да го почувствувам мирисот на твојата колонска вода. Ако е испрано, се уште на тебе мириса. Го впивам тој мирис и мислам со тебе спијам. Сакам така да мислам, полесно е. Или во заблуда сум? Само едно сигурно знам, ми фали да ме покриеш мене, со нашето карирано чебе, како некогаш, кога јас тоа со задоволство го правев. Ми фали,
Beskraјно mi fali da me pokriješ со čebeto, da mi rečeš dремни малку. Јака жена. Ми досади да бидам јака жена. Ми досади да ми кажуваат, мора да бидеш јака. Ќе бидеш подобро, се ќе помине, само остани таква силна, јака. Да, јас сум силна, јака жена, со насмевка секојдневна, а не знаат дека таа ми е шминка. Секоја ноќ ја симнувам за наутро пак да ја облечам. Не знаат колку е болна секоја ноќ. Не знаат колку солзи треба да исплачам за преку ден насмевка да имам. Доста е веќе, не можам вака понатака. Не сакам да сум јака жена. Сакам да сум нежна, кршлива и кревка. Сакам да имам подкрепа. Кога ми е тешко главата да ја накрепам, да ме помилува по косата, по лицето, да ми каже тука си сигурна. Ме имаш мене, не си сама. Заедно ќе минеме низ ова. Да, така сакам, да ја гушна мојата подкрепа и да знам дека се уште некој ме сака. Доста е веќе вака, јака жена, јака, па срцево не е камен, ќе пукне кога и дае. Душава не е сунџер се да впие, кога и дае, ќе се искине. Навистина, доста е веќе, не сакам да сум јака жена. Тоа, јака, уште повеќе проблеми привлекува и крајот никако не се гледа. Сакам да сум нежна жена. Сакам да сум дете мало, за да имам заштита. Сакам да излезе на видели на мојата тајна, длабоко во мене скриена, дека имам ранлива душа. Сакам пред сите да плачам. Не можам повеќе јака да бидам. Луди години. Колку беше убаво кога бевме млади. Се што леташе под небото сино, ние двајца го јадевме, или така мислевме. Еден по еден зраците од сонцето ги фајчавме и не ни беа жешки, ништо не ни можеа, не се плашевме дека ќе изгориме. Со лезет ги земавме за денот да потрае, а ноќе на месечината и се радувавме. Под незината светлина лудости правевме. Таа беше за тоа виновна, зашто имаше магична светлина што привлекува. Ти дава нагони за забранети работи, како да те хипнотизира и не знаеш што правиш. А кога ќе се сетиш утредента, доцнае работите да ги измениш. Само продолжуваш напред за раце да се држиш и пливаш на долги патеки, на суво, чекориш по бодликава жица и ништо не те боли. Луди млади години, а толку убави. Зошто толку брзо газеа кога беа феноменални? Каде ли одминаа? И како да не им беше тоа доволно, та и едната половина ми ја зедоја, во неповрат заедно фатија. Чекаше. Една жена чекаше, секој ден, секоја ноќ. Чекаше нејзиниот човек да дојде, таму горе од небото да слета на земјата. Го чекаше со секој авион што пристигаше. Штом го слушнеше неговиот звук, трчаше на аеродром. Трчаше со сета силина, колку ја држеа нозете, некогаш и боса по дождот, некогаш без палто по снегот. Штом авионот на писта слеташе, таа од возбуда трепереше, срцето й лупаше, жедно својот човек го очекуваше. Патниците наредени во низа, во секој еден жената него го гледа, но ја нема неговата фигура, го нема љубениот лик со насмевка, ќе го чека наредниот авион да слета, ќе го чека секој нареден се додека треба. Една жена неуморно го чекаше љубениот човек, а знаеше дека нема никогаш да дојде. Залудно се надеваше, а пак го чекаше. Гледаше во синото небо и не веруваше дека нејзиниот човек го зедоа висините. Со секој авион што пристигаше, мислеше дека е поблиску до него, дека ќе го види нејзиното старо лице, дека ќе ги избрише нејзините солзи, што ги красеа тие висини наместо цвеќа, наместо љубов и среќа. Една жена неуморно чекаше љубениот човек да дојде. Пиле мое, чувај се. Љубов е кога некој те сака, на оној скриен начин, како во манџа што се става зачин, не се гледа, а вкуси дава. Љубов е кога ти вели облечи се топло, да не настинеш, надвор е ладно. Љубов е кога ти вели јави се кога ќе стигнеш, не заборавај и молим те чувај се. Љубов е кога без причина ќе те гушне и рече злато мое, денес одмори се. Работата може да почека.
Љубов е кога те држи за рака да ја истера твојата мака, кога ќе направи кафе и во креветот ќе го донесе. Љубов се крие кога ти вели денес не мора да готвиш, те водам на пица или сендвичи, ти одбери. Тоа е таа љубов скриена е најголема. Не се изговара, а околу тебе е присутна. За љубов е доволно ако постојано вели пиле мое чувај се. Тогаш знај, имаш најголем луксус што постоел. Без сродна душа. Животот е празен без сродна душа. Како шише без дно да полниш. Душата ти е бездомник, а срцето без кров на главата. Мојата сродна душа на небото одлета. Останав сама со спомените на земјава. Што да правам? Повеќе не се лутам. Само со резерва ја прифатив вистината, кога не можеш да избегаш од реалноста. Тагата тропна и на мојата врата. Си мислам, судбината ја испратила. Морам да ја пречекам и угостам. И онака друго чаре немам. Ја проколнував, ја бркав да си оди, а таа упорно зад врата стои. И се помирив со неа, со судбината, со животот што треба сама да го минувам. Си мислам, тагата некаква поука ми носи, која морам да ја прифатам. Си мислам, откако со неа живеам, други погледи на светот имам. Ме научи како да живеам сама, а пак на животот да се радувам. Ме научи дека е единствен, и ако реши да замине, никогаш повеќе нема да се врати. Затоа тагата ми вели, живеј си за себе и радувај се на малите нешта. А сродната душа одгоре ќе те гледа, ќе се радува, само ако бидеш среќна и без неа. Зашто така требало да биде. Животот има чудни патишта и само Бог за нив знае. И што да правам, што да чинам? Со солзи за сродната душа гинам. Не е ни малку лесно, ама поука извлеков, дека морам со тагата да живеам и со неа да се радувам. Што да правам? Друго чаре немам. Топла преградка. Полека се будам онака натенане. Ги отворам очите во нашата постела, со боја на джерамида, мојата умилена, а покрај мене и твојата. Те гледам тебе со кафе во раката, се смееш и добро утро велиш, со првото утринско кафе, позади грбот сокриваш цвет, ми подаваш гранче трендафил, со боја на јарко сонце, кога заоѓа зад планината. Колку сум среќна, има ли нешто поубаво од ова? Те прегрнувам. Ти благодарам за оваа среќа, за љубовта, за честа. Нема посреќна од мене жена. Би сакала да останам вака, да трае и потрае до немајкаде. Се останато нека почека. И онака нема поважно од љубов и топла преградка, саканиот човек што ја сервира. Колку е само топла оваа преградка, се чувствувам безбедна, сигурна, ништо не може да ме скрши. Дури сум во неа заштитена. Душата ми е мирна и спокојна, а срцето во ритам со неговото. На твоето раме ја наслонив главата, ги затворив очите да плувам со мислите, а тие се тука околу тебе и само за тебе. Во нив си само ти онака скроен само за мене. И по толку многу години љубов и разбирање, јас се уште исто чувствувам во себе. Но силна светлина ме врати во реалноста, со крикот на гулабицата тука на мојата тераса. Те барам до мене на постелата. Боже, па јас веќе не сум во моето пристаниште. Каде ли отплови моето прибежиште и со себе преградката ја однесе? Боже, само таа топла преградка, само толку ми требаше. Тишина. Седам во друштво со тишината. Ја слушам многу често и се повеќе ми се допаѓа оваа мелодија. Некако ја милува и смирува душата. Патуваш со неа низ вселената. Мислите распространети насекаде, да се чуди човек до каде. Дури и до најситниот атом на земјата. Те водат на волшебни места и често, зачестено те носат во минатото, онамо каде што било најубавото. Ете, затоа ја сакам тишината. Чудесни работи прави, знае со тагата да тропне, но и среќа да подметне, човек на неа да се сопне. Тоа е како птицата, те носи на крилата, во еден момент си во собата, заведнаш потоа да те однесе до небесата. Таму твоите најмили да ги побараш, па заедно со нив да патуваш во претходниот живот, оној од минатото, зашто таму било најубавото. Сакаш да го видиш пак,
и пак, и се одново да започне како некогаш. И патуваш така со тишината понесена на низините крила, тонеш во убавини со своите најмили, но без причина таа наеднаш те спушта на земја, во собата од каде полетуваш, како да си треснал на земјата, сама без своите најмили, остануваш без крила и не можеш повеќе да леташ, остануваш меѓу 4 ѕида, остануваш верна на спомените и тишината, верна на твојата пријателка. Надеж. Во немир и очај, кога солзи сами се точат, низ прозор во далечина гледаш, зрак, блага светлина, ќе се понадеваш, не е се така црно, има надеж барем едно зрно. Скршени чувства од ударот, што го однесе саканиот човек, тоа сакано битие што живот ти значеше, го однесе немирна вода, на далечно патување, каде ќе се усидри, никој не може да знае. Бескрајни се тие длабочини, таинствени, кој да знае што кријат во себе. До нив не допира тоа зрно светлина, таму нема надеж за излез од темнина. Душата до смрт тагува, ја чувствуваш усаменоста во празен дом, само се надеваш чекори да слушнеш и така да ја убиеш тишината, но нив ги нема, веќе не постојат, вртлокот на смртта ги однела. Моменти на слабост, болка во душата, рана на срцето, од ближниот или било кој, бараш сочувство, бараш утеха, да исчезне сомнежот што ја јаде дел по дел душата. Се надеваш тоа зрно светлина што го гледаш во далечина, ќе влезе низ тој прозорец и тебе ќе те земе во него. Во немир, во очај, се надеваш на тоа едно зрно светлина. Немаш веќе право. Ми доаѓаш подмладен, дотеран, насмеан. Ме прашуваш како сум, како ми е сега без тебе. Те гледам со насолзени очи, зачудено. Ти велам, немаш веќе право да ме прашуваш како сум? Немаш веќе право да ме прашуваш како ми е без тебе? Откако ми отвори дупка во душава, која со ништо не може да се пополни, немој да прашуваш. Заврти се и излегувај од собава. Подобро да не те гледам, да не паѓам во искушение да ти се фрлам во преградка и така да заборавам дека ме остави и си замина. Немаш веќе право ни да ме погледнеш, немој веќе да доаѓаш. Те гледам вака насмеан, а мене срцето ми плаче по тебе. Не знам како да се справам со себе. Немаш веќе право над мене, немој да доаѓаш, немој да прашуваш како ми е без тебе, само јас си знам. Сега немаш право ни во сон да ми доаѓаш. Оди си, бегај подалеку од мене. Остави ме на раат да живеам со спомените. Ти немаш право и нив да ги понесеш со себе. Бегај, оди си, ти немаш веќе право ни во сонот да ми си.